Па токму е и тоа целта на воведување на овие две вакцини, пневмококната и ротавирусната вакцина. Затоа што најчести причинители на горно-респираторни, долно-респираторни инфекции и на тешки инвазивни болести токму е пневмококот и видовте дека најчести консултации и хоспитализации се токму доенчињата и малите деца. А целта на оваа вакцинација, која што влегува во редовен календар, е токму доенчињата и малите деца да бидат заштитени од тешки пневмококни инфекции кои што бараат дури и хоспитализации и може да остават и последици понатаму по здравјето на детето. Исто и со ротавирусниот ентероколит, кој што е најчесто кај доенчињата и малите деца и ризични се секако и децата кои што посетуваат градинка. И повторно ќе кажам, таа возрастна група се и најризични за компликации и потреба од хоспитализации. Се надеваме дека со воведувањето, не само кај нас, и студиите во другите земји покажале дека по воведувањето на овие вакцини драстично, за 90% се намалува во поглед на гастроентероколитот кај децата, како и амбулантски, така и во потребата од хоспитализации, а исто така и пневмококната вакцина има ефект до, да речеме, до 90% намалување на оние инвазивни пневмококни болести, кои што се тешки, кои што бараат хоспитализација, а негде помеѓу 60, 50, 60% намалување на тешките пневмонии, тешките отити, кои што се предизвикани од пневмококната вакцина. Сето тоа фактички делува превентивно, поздрави деца, помалце препишување на антибиотици и тоа е инвестиција и во здравјето на децата.